ВМРО се огласи дека утре нема да земе учество во пресветната дебата. Останува прашањето дали владеачкото мнозинство и дополнителните пратеници ќе овозможат 80, за да може да се затвори оваа расправа. Јас искрено сум оптимист, но треба да почекаме да дојде утрешниот ден. Очекувам и апелирам и до сите пратеници да се издигнеме над партиските интереси и конечно да одработиме во интерес на граѓаните на Република Македонија, секако да тргнеме на патот кој води кон влез во Европската Унија и НАТО. Велите ќе почекате утрешниот ден, значи ли тоа дека нешто е условено од денешните барања и средби на БЕСА, на крилото едно од БЕСА и Алијансата за Албанците? Како што реков, ова е прашање кое не зависи и не допира до етникум, напротив, ова е за сите граѓани на Република Македонија, без разлика на етничката, партиска или било која друга определба. Интеграцијата во НАТО и во Европската Унија се наш стратешки приоритет како држава и токму тоа треба да ни биде главниот мотив за да обезбедиме подобро утре и посигурна иднина за сите граѓани на Република Македонија.